По скопските нови директорски смени и во неколку болници низ Македонија, министерот за здравство Таравари тврди дека кадрите немало да бидат назначувани по партиска линија, туку по стручност. Нов раководен кадар имаат Општата болница во Прилеп и Струмица, како и Специјалната болница за белодробни заболувања. Оливер Димитровски го наследува Исмаил Вахити, а со Клиниката за ортопедија ќе директорува Виктор Камнар. Општа болница Прилеп, Илија Јовановски ќе биде новиот директор, веќе се спрема решението. Општа болница Струмица, Наке Гогов, и за него се спрема решение. Специјална болница за белодробни заболувања ќе биде доктор Исмаил Вахити. Тоа е во Тетово, Лешок. И на ортопедија раководител ќе биде Виктор Камнар. Не брзаме, подобро да најдеме добри решенија, отколку да брзаме и да бидат решенија кои што ќе бидат одбиени и од колективот и од пациентите. ВМРО-ДПМНЕ бараше оставка од Таравари поради заразната болест и изгубените човечки животи, но тој не чувствува одговорност. Вели нормални се вакви вируси во Македонија, со оглед дека е ендемско подрачје, но уверува дека ситуацијата е ставена под контрола. Првиот човек на инфективната клиника, Миленковиќ, изјави дека осумнината кои се на клиниката наскоро ќе бидат пуштени дома. Комплетно состојбата е под контрола. Значи, покрај двајцата починати од село Симнице, останатите осум пациенти кои што беа задржани, кај кои што беа направени комплетни испитувања и кај кои сите осум, само кај еден имаше гранични вредности на антитела и втор пат е направено повторно, се негативни. Значи, сите осум пациенти со последните резултати на испитувањата на антителата во крв се негативни. И покрај тоа што вирусот не се пренесува од човек на човек, сепак сите од гостиварскиот регион кои чувствуваат слични симптоми како починатите, треба да се пријават на редовен преглед за да се исклучат ризичните фактори.